Денот на независноста во Делчево се слави низ призмата на карикатурата. Своите дела до 18-ти овој месец на располагање на љубителите на оваа уметност во фоајето на Спомен домот Асном ги распосла карикатуристот Никола Ангелковски, човекот кој чувствува обврска да им се одаде признание на сите оние кои го дадоа својот допринос за слободна Македонија. Јас на некој начин, живејќи во ова што го живееме денеска, јас што го чувствувам во животот, дека на некој начин треба да му се одолжам на тие луѓе што го возможили ова да го живееме денес. Во ова изложба се поставени 30 револуционери. Ги одбрав оние кои што ми беа најспецифични по изразот. Оти имате некои, како би се изразил, за нас карикатуристите, преубав човек не е за карикатура. Ова не се неубави луѓе, него податливи за уметникот. За авторот карикатурата е широк поим кој опфаќа секаква тема и ги критикува неправилностите. Ангелковски се зафатил со оваа дисциплина, токму истражувајќи за сите аспекти на она што значи да се биде револуционер. Овдека само едно видување ликовно на овие револуционери кои имале своја специфика и изглед, кои не биле само револуционери, туку знаеле да се облекуваат и по современите текови на модата, ала Франка, ала Турка. Знаеле добро да одат, да се пострижуваат на бербер, внимавале на изгледот, кога ќе ги видите некои фотографии, се е до поместено, до танчина, дали редени кој е добро поставен, дали значи, се фотографирале и размислуване на својот изглед. И благодарение на некои штури податоци и фотографии што ги имаме, јас се зафатив за оваа ликовна дисциплина. Една од ретките вакви изложби освен во Делчево до крајот на месецот ќе им биде приуштени на љубителите на оваа уметност и во останатите градови од истокот. Ова е единствена работа што се дешават новие простори, да имаме една изложба на карикатури, па јас, колку што знам, немало ни изложба ни на слики на револуционери. Ова изложба планирана е потоа да оди во Виница, тука ќе биде до 18-ти, така ги поканувам сите делчевчани и оние кои поминуваат низ Делчево да ја видат ова изложба, после 18-ти е во Клочани, а потоа изложбата заминува за Штип. Инаку изложбата на Никола Ангелковски по повод Денот на независноста и Денот на град Делчево се реализира како проект на Музеот на Македонија со поддршка на Министерството за култура, а во соработка со Општина Делчево.